за безгрешноста на Библијата. Почитувани слушатели, живееме во време кога на луѓето им е се едно. Постмодерниот човек, наместо да прашува, како што праша Пилат, што е вистина, тој однапред вели, ништо не е точно, или може би има вистина, но не можеме да ја дознаеме. Ние луѓето како да сме навикнати да бидеме манипулирани. И мнозина не гледаат ништо вознемирувачко во манипулацијата и лагата, кога некој тврдат дека во Библијата има грешки и недостатоци, а дури таа е легенда. Тие не застануваат во одбрана, туку го прифаќаат здраво за готово и не се обидуваат да го истражат таквото тврдење. Зошто? Затоа што е доволно некој познат научник или личност да го каже тоа. За нив тој представува авторитет. Учењето за безгрешноста на Библијата е исклучително важна. Бидејќи вистината на секој од нас му е потребна. Ова го одразува карактерот на Бог и е основа за нашето разбирање на се она што се учи во Библијата. Еве неколку причини зошто треба апсолутно да веруваме во безгрешноста на Библијата. Како прво, самата Библија тврди дека е совршена. Псалмистот многу одамна рекол, Господовите зборови се чисти зборови, како сребро, претопено во печка, пречистено седум пати. Законот Господов е совршен. Секој збор од Бог е чист. Овие тврдења за чистотата и совршенството на Библијата се апсолутни тврдења. Светото писмо тврди за себе дека е целосно совршено, која не остава простор самата Библија за теории или за деломно совршенство. Како второ, Библијата е една целина. Ако за некој популарен весник се открие дека редовно дозволува грешки, тој весник брзо ќе изгуби својата репутација. За да може еден весник да ужива доверба во секоја од своите делови, тој мора да одговара на фактите насекаде. На ист начин, ако Библијата не е точна, кога зборува за геологија, зошто тогаш би имале доверба во незиното теолошко учење? Таа или е сигурен документ, или не е. Не може да се има доверба во книга која што на едно место зборува погрешно, а другото да го сметаме дека е исправно. Или е целосно исправно, или е целосно грешка. Трето. Библијата е одраз на својот автор. Сите книги се од еден и единствен автор. 66 книги. Библијата е напишана од самиот Бог, работејќи преку човечки автори во процес наречен инспирација. Петар, Павле и другите апостоли тврдеа, целото писмо е од Бог вдахновено или инспирирано. Петар вели дека ниту едно напишано слово не е собствено кажување на пророкот, туку сите пророци зборувале и биле боговдахновени од Светиот Дух. Веруваме дека Бог кој го создаде универзумот може да напише и книга за да се поучиме од неа. Бог кој е совршен може да напише совршена книга. Прашањето не е само дали Библијата има грешки, туку може ли Бог да дозволи грешки? Ако Библијата содржи некои грешки, тогаш Бог не ја кажува вистината. Се би било лага и неприфатливо за човекот. Ако Библијата содржи противречности, тогаш Бог е автор на конфузија. Со други зборови, ако Библијата е со такви грешки, тогаш Бог не е Бог. Четврто, Библијата е наш судија, а не обратно.
Зашто Божиот збор ги испитува мислите и намерите на срцето, пишува апостол Павле во Евреите, 4 глава, 12 стих. Забележете е поврзаноста помеѓу срцето и зборот. Зборот го истражува срцето. Ако поради некоја причина се однесуваме скептично кон некои делови од писмата, тогаш ние стануваме судии, така што зборот треба да се подчини на нас, а не ние на него. Но Бог вели, кој си ти, о човече, да му приговараш на Бог? Римјаните 9 глава 20 стих. Како пета порака за безгрешноста на Библијата, пораката на Библијата треба да биде прифатено како целина. Библијата не е мешавена од повеќе различни учења, за да избираме по желба. Многу луѓе ги сакаат стиховите кои велат дека Бог ги сака, но не ги сакаат оние стихови кои велат дека Бог им суди на грешните луѓе. Со таков став создаваат две различни учења дека Бог е само љубов, но не и судија на грешните. Ние не можеме да правиме избор на нешто што не ни се допаѓа и нешто што ни се на нешто што ни се допаѓа и нешто што не ни се допаѓа од Библијата. Ако на пример Библијата погрешно зборува за пеколот, тогаш кој ќе потврди дека зборува исправно за рајот или за нешто друго? Сето тоа ќе се сведува на човечки желби и посакувања. Ако Библијата не може да ги пренесе правилно деталите за создавањето, тогаш каква сигурност имаме за оние информации кои се однесуваат за спасението? Ако историјата за Јона е мит, тогаш може би мит е и приказната за Исус? Но напротив, Бог тоа што го рекол во Библијата ја презентира комплетната слика за него. Псалмистот вели, Господи, Твојот збор е утврден на небото довека. Шесто, Библијата е нашето единствено правило за верата и практиката. Ако тоа не е сигурно, тогаш на што се втемелени нашите убедувања и верувања? Исус ја сака нашата доверба, а тоа вклучува доверба во она што го вели во неговиот збор. Во Јован 6:67 стих до 69 е запишано вака. А Исус им рече на 12, да не сакате и вие да се отидете. Симон Петар му одговори, Господи, при кого да отидеме? Ти имаш зборови за вечен живот. Ние поверувавме и познавме дека ти си Христос, син на живиот Бог. Исус беше сведок на оние кои си заминаа од него и него следеа веќе. Тогаш што се обрати кон 12 апостоли и ги праша, да не сакате и вие да си заминете. Петар одговори во име на останатите и вели, Господи, при кого да отидеме? Ти имаш зборови за вечен живот. Ваквиот став и принцип треба да го имаме сите ние. Во Исус е вистината. Тоа е самиот вистина. И како резултат на таа вистина, ни го подари писмото, Библијата. И на самиот крај, безгрешноста на Библијата не значи дека треба да престанеме да ги користиме нашите умови или да не ја проучуваме Библијата аналитички. За нас е заповедано да го проучуваме писмото. Тие луѓе кои го истражуваат и проучуваат писмото се пофалени за тоа, бидејќи на таков начин се расте во побожност. Не сме свесни и признаваме дека има тешки нешта во Библијата, како и некои несогласувања во врска со толкувањето, но тоа не значи дека таа не ја кажува вистината. Проблем е нашето разбирање. Нашата цел е да пристапиме кон Библијата, кон писмото, со почит и со молитва. И кога наоѓаме нешто што не го разбираме, тога се молиме, учиме повеќе и доколку го немаме одговорот и понатаму, понизно ги признаваме нашите собствени ограничувања во лицето на совршениот Божи збор. Бог нека не благослови сите почитувани слушатели.
Библијата е безгрешен Божи збор. Амин.